Да се вложи во опремување и модернизација на територијалната противпожарна единица Штип, посочи градоначалникот Иван Јорданов во одбележување на денешниот ден. Вели дека пожарникарите се на висина на задачата која ја извршуваат, а локалната самоуправа ќе вложува со цел да го добијат заслуженото. Нашите пожарникари се на висина на задачата и секогаш се овде да бидат во служба на нашите сограѓани, но исто така ние како локална самоуправа, имајќи го во предвид Законот за децентрализација, имаме превземено одредени обврски и одредени права, а тоа е дека мораме да ги сервисираме обврските кон територијалната противпожарна единица. Морам да истакнам дека се надевам и убеден сум дека со новата влада ќе биде исправена една неправда која што во минатото се спроведуваше кон територијалната противпожарна единица Штип, затоа што од Министерството за одбрана и Министерството за финансии недоволен износ на финансиски блок дотации беа трансферирани кон општина Штип за исплата на плати и обврски кон територијалната противпожарна единица Штип. Територијалната противпожарна единица Штип располага со 32 опремени и обучени пожарникари, а во изминатиот период најчесто интервенирале на сообраќајни несреќи и активности во стамбени згради. А територијалната противпожарна единица располага со 32 професионални пожарникари кои во секое време се обучени да одговорат на сите несакани интервенции. Разлика од ланската година, јануари, февруари, март, април и мај, оваа година имаме значителен намален број на интервенции во урбана средина, на отворен простор, но зголемена е интервенцијата на технички интервенции по становите, на затварање на врати и, за жал, на сообраќајни незгоди. Денеска во посета на територијалната противпожарна единица Штип беа дечињата од детската градинка Вера Циривири Трена, кои се запознаа со задачите и обврските на пожарникарите.